Здраво, ова е 357-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт на актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е A Complete Unknown од Джеймс Манголд, во кој станува збор за Роберт Зимерман, познат како Боб Дилан, глумен од Тимоти Шаломе, кој во 1961 година се пробива на фолк сцената, настапувајќи рамо до рамо со Джоан Баес и Џони Кеш. Меѓутоа, момчето од Минесота носи одлука да ги револтира љубителите на фолк музиката, приклучувајќи ја својата гитара во засилувач и свирејќи рок-н-рол на култниот Ньюпорт Фолк фестивал во 1965 година, предизвикувајќи незадоволство кај публиката. Биографските музички филмови од секогаш ги имало и од секогаш ќе ги има, не само поради екранизирањето на некое поглавје од музичката историја, туку и давањето увид во животот на некоја музичка легенда, меѓу другото, опфаќајќи го нејзиниот подем и пад во кариерата. Иако филмот има концепција да го долови почетокот на кариерата на Алек Стардаст за Дейвид Боуи од Гебриел Рейндж, меѓутоа кулминацијата во премисата се состои во рекреацијата на скандалот на фолк фестивалот, каде Дилан ги разочарува своите фолк фанови свирејќи рок-н-рол. Иако случувањето е познато и предвидливо, привлечно е одекнувањето на темпираната бомба затоа што сликува еден безвременски конфликт, судир на согледби на младите со корпусот на светогледи на старите. Од дисјункцијата никој нема полза, ама некој верува во искочување од хибридизација на музички жанрови наместо своевидна звучна легура, сака доследност на пуризам, што е крајно непрагматично, бидејќи причинител број 1 за умирање на еден жанр и кариера е пред се тие што очајно сакаат да го држат заробеник на догмите, мерилата и каноните, и тогаш секому ќе му биде епитом, се воспоставува свет на симулакра, каде нема да има прогресија и вариација и ќе се круниса репетицијата на секој факсимил. Гејткипинг нема далекосежни визии, туку краткорочно славје на неспособноста за адаптирање на промената на светот, демагошки прикриена од стравот од губењето на темелите и установените вредности, пропуштајќи ја можноста да се надоградат со нови. Тука настанува судбоносното генерацијско разидување на опонентните светогледи со импликации за подоснежната кариера на Дилан. И тогаш неуки наглови дедовци плукале на рок-н-рол и денес возрастните генерации ги изустуваат истите небулози во обид да го деградираат неговото значење со просто симплифицирање, демонстрирајќи само гордост од нивното музичко незнаење. Има повеќе причини и мотивации за носењето на оваа бурна одлука, покрај незадоволството од жанровската повторливост на која и служи, но мора да се земе културолошката револуција во контекст, а Дилан е мечтател кој е дел од неа, со тенденција да го канализира непокорот на младината на власта, да противречи на естаблишментот со крик и потребата од промена, затоа што вака не може повеќе, ниту се тера, ниту се води. Со младоста си доаѓа и ароганцијата на музичарот, кој е дециден дека ќе успее на сцената, која подкрепува се непресушен извор на инспирација, кој до тој степен се поплавува што позајмува композиции на своји колеги и колешки. Дилан одбива да се порамни со проекциите кои ги градат претпоставените за него, па дури и блиските луѓе, така што митологизацијата си има своја цена, додека Зимерман го создава Дилан. При неговото артистичко соголување, сепак, оставени се доволно слоеви за да се загарантира неговата енигматичност, што за некого може да представува површно доловување на неговата персона. Колку ја доловува неговата активистичка, политичка страна, тоа е отворено за дебата. Љубовните ескапади на Дилан заслужуваат засебен филм. Проблематично е да се најде компатибилна партнерка која ќе го разбере животот на трубодурот, боемот кој голем дел од него го поминал на турнеја, под закана дека како странец во отуѓените градови во кои престојува, нема да сака да спие во ладна постела и не секоја партнерка е подготвена на таков животен предизвик, како што е во случајот со ликот кој глуми Ел Фенинг. Џоан Баес, глумена од Моника Барбаро, го живее тој карневалски живот по друмови, талкачка е која го слуша повикот на автопатот, но помеѓу неја и Дилан настанува една симптоматична динамика, каде таа станува попатна станица за него, на која и годат
присвоените негови мелодии, но има место само за една звезда во нивното заемништво и никој не е подготвен да живее во нечија сенка, претендирајќи да се борат за место под рефлекторот. За момент се чини пресек на световите на Џони Кеш и Боб Дилан, но има и средба со други музичари од 60-тите, како што е Вуди Гатри, идолот на Боб, но истекнатиот пријател и ментор Пит Сигер, фолкерите Боб Нюрид, Дейв Ван Ронг, потоа Ал Купер и многу други. Несомнено дека Тимоти е погоден избор за да ги создаде одбележијата на нескрутливиот младешки дух на Дилан, кој е гладен на светот да му докаже дека поседува незаузден креативен потенцијал, со изобилство на композиции кои чекаат да бидат испеани од него, а и самиот многу добро знае што значи на тие години приватниот живот да ти стане јавен и секој гест да биде ставен под лупа на папараци. Неговиот музички талент е само плюс на изведбата. Иако насловот е Going Electric, тој е предиректен за конкретниот пресврт за кој е заснован филмот и сметам дека подобро фигурира целосно непознат, не е само тоа стиходен на негова композиција, туку повеќе кореспондира со потребата на полетниот музичар да стане познат, пробие на сцената и стане запаметен како еден од великаните. Веднаш морам да напомнам дека I'm Not There за мене е најквалитетниот филм за Боб Дилан, кој го обработи во епизодата на видеологија посветена на најквалитетните филмови на Тод Хейнс, затоа што тој режисер не само што е визионер, туку многу добро знае дека неуловлива е персоната на Дилан од еден автор, па затоа за различни етапи од живот најми различни актери и актерки да го портретираат, така што нема рамен на него разноврсен портрет кој се образува кога ќе се соберат на куп винетите, аспирации кои ги нема Манголд затоа што нема артистички капацитет кој би можел да го достигне. Иронично е колку знае да биде тавтолошко дело за артист кој се обидува да се измолкне од замките на тавтологијата. Без задршка и со сигурност тврдам дека Complete Unknown е филмот со најквалитетната изведена музика на Оскарите, затоа што кој стих и да го одберете, од Blowing in the Wind и Times They Are Changing, или пак A Hard Rain's Gonna Fall и Maggie's Farm, содржи поголема музичка релевантност и високи естетски норми од Емилија Перес и Уикед заедно, што говори за вонвременската тежина на отпеаните стихови на Дилан и заборавливоста на музиката од актуелните мюзикли, што само потврдува дека се за една употреба, а на делата на Дилан ништо не им може забот на времето. Во фокус е ставен деби албум од Боб Дилан од 1962 година, концертната изведба од хитовите од The Freewheeling Bob Dylan од 1963, начнувајќи ја политичката ангажираност со серијата на албуми и преминувајќи на рок-н-рол трилогијата од Bringing It All Back Home, Highway 61 Revisited од 1965 година и двојниот албум кој за жал не е опфатен во филмот Blonde on Blonde. Тоа значи дека може да се додаде на плејадата на модерни музички биографски филмови предводено Bohemian Rhapsody, Rocketman и The Dirt. Досегашниот монтажер на Mangold, Ендрю Блекланд, е подпомогнат за потребите на филмот од монтажерот на делата на Джеймс Греј, Скот Морис, кој сметам дека доследно си ја завршија својата работа за да добиеме кохерентно и незапирливо течение низ овој засек во животот на Дилан, кој опфаќа еден турбулентен и пресвртнички процес во неговата кариера, кој предизвикал бурен скандал во музичката фела, така што тие немаа задача да го синтетизираат се вкупниот негов живот, затоа што потребни се стотици сати за да го овековечат работењето на тие 50 на студиски албуми, што не е предмет на филмот и затоа сметам дека добро решение е да се опфатат вакви значајни пресеци на животите на уметниците, но исто така сметам дека е многу важно да се подреди дејствието, да нема бројни временски елипси кои би биле исклучиво постојки од текст испишан на Википедија за фактографски случувања, туку би придонеле за длабинско спознавање на проблематичните заемни односи и карактеристики на ликовите. Постојаниот соработник на Манголд, кинематограферот Федон Папа Майкл, го сними и овој филм и точно е дека анаморфните леќи на Panavision, закачени на Sony Venice, придонесуваат за високо квалитетна слика, но периодични филмови треба да се работат на филмска лента, не и дигитално, барем големите буџети го дозволуваат тој луксус, иако во боите го доловува естетскиот приказ применет од 60-тите и 70-тите години и делата кои се создадени тогаш.
Режисерот Джеймс Менголд, гледано од денешна перспектива, може да ви делува неверојатно, меѓутоа беше составен дел од баграта американски независни режисери кои беа откриени на Sundance со својот прв игран филм Heavy од 1995 година за незадоволниот готвач во ресторан, чиј што живот се менува со пристигнувањето на младата келнерка, со Лив Тајлер во главните улоги, прикажани на Канскиот филмски фестивал. Од тогаш се фати рака под рака со Вајнстиновците и Мирамакс и го сними акционен филм Копленд од 1997 година со Сталоне, Лиота и Кајтел за инволвирањето на мафијата и извршната власт и во раководењето на Њу Јорк. За 1999 година да ги заврши 90-тите со значајниот coming of age филм Girl Interrupted со спријателувањето на ликовите кои ги глумат Винона Рајдер и Анџелина Џоли во ментална институција, со кој Џоли го освои нејзиниот Оскар. 2000-тите ги започна со романсата за патувањето низ времето Кейтен Леополд со Мег Рајан и Хју Џекман, чија музика на Стинг беше номинирана за Оскар. Убиец прогонуваше залутани во хотел во хорор филмот Identity од 2003 година со Кјузек Лиота и постојаната соработничка на режисерот Клеа Дувал со впечатлив пресврт. Може би најзначаен за напоменување филм од неговата кариера во контекст на последниот е Walk the Line од 2005 година, биографскиот филм за Џони Кеш со Жоакин Феникс и Риси Уитерспун, која доби Оскар за тој филм. Во 2007 година со Расел Кроу и Кристијан Бел го врати Дивиот Запад во 30-ту јума, кој имаше 2 номинации за Оскар. Со акционата комедија Night and Day од 2010 година со Круз и Диас стана предвестник на стримерските ромком акции какви што ги има денес во изобилие. Во десеттите се нурна во суперхеројските води, каде најпрвим во 2013 замина со Џекман во Јапонија за продолжението The Wolverine, а 4 години подоцна го режираше еден од малкуте вредни за гледање суперхеројски филмови Логан, во кој закрепостениот лик кој го глуми Џекман требаше во постапокалиптична средина да ја заштити младата мутантка, кој беше номиниран за Оскар. Неговиот нареден биографски филм за преписката на автомобилските опоненти во Форд и Ферари беше награден за Оскари за аудио и видео монтажа, додека Бейл и Деймон го развиваа сопредништвото на патеките. Се приклучи и на една друга франшиза од 2023 година, враќајќи го Харисон Форд во препознатливата улога на авантуристичкиот Индиана Джонс and the Dial of Destiny, кој беше номиниран и за Оскар, но и за Златни малини. Со други зборови, овој припадник на американската независна сцена од 90-тите премина во снимање на филмови кои можевме да ги гледаме на нашите телевизии во раните 2000-ти, во режирање на медиокритетни студиски филмови, продолжение на етаблирани франшизи и биографски филмови за даден историски настан во популарната култура, кој му го привлекол вниманието и желење да го екранизира во играна форма. Популистички деец кој се сомневам дека воопшто ги задоволува широките маси со неговите последни остварувања. Сомнежот е присутен кај мене затоа што одлуките и решенијата кои ги носи во неговиот пристап не се водени од авторска побуда, односно немаа за цел да го издигнат филмот на високо естетско ниво, туку се донесени со консензус за да не ја вознемират анемичната публика, да ги задоволат сите финансиери и при тоа создадат заборавлива творба која додека се емитува на илјадници киносали во собственично на филмските студија ќе печели пари. Истиот проблем е се присутен и во последниот филм, каде заглавува во себе поставената формулаичност на ретроградниот и формалистички биопик, го следи во точка преодредениот такт на одвивање на драматургијата до тој степен што на моменти ќе се запрашате дали настапите во живо или е плейбек. Впрочем, во буквална смисла, настапите на Шаломе се автентични изведби, што е за поздрав. Покрај тоа што филмот имаше самостојна премиера и репертуарски живот во киносалите во зимскиот период, исто така беше прикажан и на бројни филмски фестивали, како што се Берлинале, Ротердам и Гетеборг, и беше награден во Палм Спрингс и Санта Барбара, а во циклусот на награди освои само еден Готам и Сег награда, иако беше номиниран на сите престижни церемонии, вклучувајќи и номинации за 8 Оскари, од кои не освои ниту еден, што говори дека без разлика што е еснавски пристојно реализиран, му фали артистичката димензија да може да се бори со победниците на
големите филмски фестивали, кои не го ни селектираа во компетиција, туку беше вон конкуренција за наградите, затоа што филмот е работен со 70 милиони долари и не е во ред да се надпреварува со нискобуџетни артхаус филмови. Не грижете се за филмот, Searchlight на Дизни си врати 120 милиони долари на киноблагајните, од кои дел заминале и во пензискиот фонд на нобеловецот Дилан, со доделена специјална повелба за неговиот придонес во поезијата на Струшките вечери на поезијата во 2010 година. Музички филм за круцијална пресвртница во кариерата на Боб Дилан, кога миленикот на љубителите на фолк музиката одлучува да пркоси на формуличниот и неинвентивен жанр и ги разочара нивните очекувања, свирејќи рок-н-рол на фолк фестивал, сведочејќи за артистичката потреба за експериментална либерализација, која ќе се почувствува заробен во редундантните формули. Доколку артистот се менува, публиката негодува зошто се менува. Ако остане ист, таа се буни зошто не се менува. Никаквата. Ако морам да го евалуирам, тогаш Complete Unknown од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 357-то издание на дигиталната архива Видеологија, лекувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посенете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!